Денеска во гимназијата Љупчо Сантов, писателот и ликовен уметник Наташа Радосавлјевиќ од Република Србија, која е гостинка на манифестацијата Арт варијации Стари поток, оствари средба со учениците од гимназијата. На средбата таа читаше дел од своето литературно творештво, на кое главна тема е љубовта, бидејќи нејзино мото е „Животот без љубов нема смисла“. Денес имаме средба закажано со учениците од Средното основно училиште Љупчо Сантов со поетесата која што е и наша гостинка на манифестацијата, Наташа Радосавлјевиќ Нара. Таа се представи со своето творештво пред учениците, објаснувајќи го спојот помеѓу уметноста и помеѓу книжевноста и како таа успешно успева тоа да го спои и да направи одлични песни со свои илустрации. Учениците исто така се представија со свои творби, заеднички остварија еден директен контакт со писателката Радосавлјевиќ, а вакви литературни средби редовно се одржуваат во Кочанската гимназија, што значи дека средношколците се љубители на пишаниот збор.